Штип се подготвува за Макфест. По неколку години фестивалот се враќа во стариот октомвриски термин, а на сцената на Домот на културата ќе се слушнат рефрените на 30 композиции и ќе се појават исто толку пејачки имиња. Тргнувајќи од Боби Мојсовски, Мартин Јан Кирилуски, Антонија Гиговска, Наде Талеска и многу други. И оваа година фестивалот ќе задржи интернационалната програма на која ќе настапат 6 авторски и пејачки тимови од исто толку држави. И тоа Таџикистан, Азербејџан, Бугарија, Шведска, Финска и Белорусија. Тие заедно со нашите авторски тимови и пејачи ќе ги одмерат силите во Домот на културата. Редоследот по кој ќе настапат пејачите ќе се одреди на пресконференција. Веќе во среда, значи во Порта Македонија, традиционално, како што се случува секоја година, ќе биде одржана и првата пресконференција посветена на Макфест, на која што уметничкиот директор Лјупче Мирковски ќе ги запознае новинарите со сите детали во врска со Макфест и се разбира ќе се изврши жребувањето за распоредот на композициите и изведувачите на првата и на втората фестивалска вечер. Годинава Макфест ќе се одржи првиот викенд во октомври, односно на 5, 6 и 7 октомври.